Добро вечер во Вестите во 6 и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите. Рекорден број ново заболени од COVID-19. За прв пат пробиена и границата од 300 случаи. Филипче нема да се колеба да се вратат рестрикциите. Излекуваните од корона во битка за здравје и поздравувањето. Драги Шпага за Канал 5 ја раскажува својата битка со смртоносната болест. Неделата и понеделникот не се сеќавам ништо, значи си бил можда у кома. Коронавирусот влезе и во училиштата. Наставничка позитивна на ковид. Цело одделение во изолација. Со гласна музика и импровизиран ноќен клуб, музичарите и угостителите бараат спас од кризата. Заев им закажа средба во петок. Еврокомесарот Бархеј апелира да се реши спорот со Софија. Брисел ке помогне. Не би драматизирал премногу околу прашањето, меѓутоа се разбира, сепак е сериозно прашање. Пресуда за 68 членови на неонацистичката партија. Насилни протести пред судот. Рекорден број новозаболени од COVID-19. За прв пат е пробиена и границата од 300 случаи. Министерот за здравство Венко Филипче нема да се колеба да се вратат рестрикциите. Со последните информации околу состојбата со епидемијата од пред COVID центарот во градската болница 8 септември, ја вклучуваме Сања Трајковска-Ставров. Сања, што говори овој последен извештај на Министерството за здравство? Говори дека забрзано расте кривата на заразени. Борче спомена, преминате прагот, нов рекорден број, 317 ново заразени од коронавирусот во последните 24 часа, од вкупно 1990 тестирани, изразено во проценти, 16% изнесува бројот на заразени од вкупниот број на тестирани и тука во проценти се забележува раст. Имаме и нови 4, за жал, смртни случаи, со што билансот на жртви на коронавирусот се искачи на 772. Меѓу заразените морам да споменам, Борче, дека има и здравствени работници, лекар и болничар од Штипската болница, од инфективното одделение се потврдени на коронавирусот и се помеѓу ново диагностицираните на COVID-19. Секако, самата состојба загрижува, веќе и вкупниот број од почетокот на пандемијата сега изнесува 19413 вкупно заразени од коронавирусот. Надлежните спомена и ти дека се подготвени веќе за порестриктивни мерки со цел да се спречи овој есенски бран на коронавирусот. Епидемиолозите и во изминатите денови говорат дека треба да се обрати внимание и на бројот на болничките капацитети, односно нивната пополнетост, како и бројот на смртни случаи. Тоа дава посериозна бројка, односно слика за сериозноста на состојбата. Токму и тоа ни беше повод за анализа, па предлагам во продолжение да ја слушнеме. Кривата на ковид позитивни во забрзан раст, болничките кревети се полнат, медицинскиот кадар истоштен, здравствените власти на готов за рестрикции. Бројот на ново заразени за една недела порасна за над 1000, што го вклучи црвениот аларм за есенски бран на вирусот. Првиот човек на здравството, Венко Филипче, преку социјалните мрежи порача дека состојбата е сериозна и најави подготвеност за поригорозни мерки за да се спаси здравствениот систем. Разбирам дека кај сите има голем замор од оваа состојба и дека буквално ви е преку глава од коронавирусот. Но верувајте дека заморот е уште поголем кај здравствените работници. Рестрикции и мерки ќе носиме секогаш кога ќе процениме дека тоа е единствен начин да се заштити системот и јавното здравје. Тоа е наша одговорност и должност. Мерките и рестрикциите не се ничија желба или хир. Едноставно мора да разбереме дека тие се единствените алатки кои ни се на располагање за да се штитиме. Според епидемиолозите, најасна слика за сериозноста на состојбата дава бројката на заразени кои завршуваат во болница, како и смртните случаи. Наспроти она што значеше спуштање на бројките во втората половина на септември, сепак гледаме дека тоа беше радост
со краток век, бидејќи од веќе од 27-ми, значи неколку дена, 27 септември наака, имаме нагол пораст и на регистрирани нови, но и број на хоспитализирани. Намерно го спомнувам овој збор затоа што бројот на хоспитализираните, а не бројот на позитивните што се утврдуваат, е порелевантен, е пореликабилен, поверодостоен показател за динамиката на една епидемија. Исто така, таков параметар се и бројот на починатите. Од Министерството за здравство уверуваат дека во моментов има доволно болнички кревети за згрижување на ковид позитивните, иако деновиве имаше тврдања на доктори од Струга, Прилеп и Куманово, оти капацитетите им се веќе полни, а на скопските клиники одбиваат да ги примаат повозрасните пациенти. Надлежните велат дека на инфективните болници и оделенија има околу 1000 кревети, од кои во Скопје се 305. Половина од нив се на инфективната клиника, а останатите во 8 септември и детската болница Козле, каде се згрижуваат и возрасни. Во моментов хоспитализирани се речиси 400 пациенти, од нив околу 250 на оделенијата во болниците широм државата, околу 80 на инфективна, во градската општа болница 35 пациенти, а во Козле 6 мина, од кои 3 дечиња. Од овие пациенти околу 50 се на кислородна поддршка, а тројца се приклучени на респиратори се борат за живот. Монтажните болници, најавувани од здравствените власти, сепак не се изградени. Постапките од наша страна се завршени, велат оттаму, ама заемот од Светска банка не стигнал, поради, како што образложуваат од Министерството за здравство, негодувања во претходната техничка влада. Сања, од болницата позади тебе денес информира и за еден, да кажеме, необичен инцидент со заболен од коронавирусот. Што точно се случило? Бездомник од Куманово Борче, откако бил потврден дијагностициран со коронавирусот, избегал од болница, иако претходно секако го прегледале, нејасно е како ја напуштил болницата, бидејќи има обезбедување оваа болница. Информациите ги потврди и директорот Христијан Костов. Ова не е прв случај на бегство поради коронавирусот, морам да споменам дека во февруари тогаш беше едно драматично бегство со кршење на прозор од Штипската болница, избегаа маж и жена и тие тогаш не беа вратени во болница како што е случајот сега, туку заминаа дома во самоизолација. Во вчерашниот случај, инцидентот што го споменавме, се случи синоќа. Сепак полицијата го нашла човекот во близина на болницата и го вратила назад на хоспитализација. Ти благодарам. Сања Трајковска-Ставров беше тоа со денешната слика околу коронавирусот во земјава. Битката за здравието не завршува со победа над коронавирусот. Оние што биле доволно силни и среќни да ги преживеат најтешките манифестации на COVID-19, по оздравувањето се соочуваат со тешки и трајни последици по здравието. Голем е бројот на излекуваните од коронавирусот, а еден од нив е и познатиот Драги Христов Шпага. Тој за Канал 5 раскажува за битката со вирусот, поради кој речи си се соочил со смртта. Сторија на Мирјана Мирчевска-Овановиќ. 20% толку имаше шанса да преживееш од заболувањето со коронавирусот. Со оваа реченица го испратила Драги Христов, познат во јавноста како Драги Шпага, од болницата 8 септември. Симптомите на COVID-19 почнале со повраќање, што траеле 3 дена. Потоа добил температура. Откако не се синала температурата, се тестирал од COVID-19 и бил позитивен. Тоа се 7 дена веќе. После следната недела почнав да имам сериозни проблеми со дишењето. Бев да се истестирам, да се снимам, рекоа пневмонија. И после тоа некое време субституцијата ми беше на дишење 40, што е многу малце. Неделата и понеделникот не се сеќавам ништо, значи сум бил можда у кома. А тек во понеделникот навечер сум се пробудил, во болницата во 8 септември, ковид центарот. Поминал тешки денови во болница, а уште потешко било што голем дел од пациентите умирале и пред негови очи. Не ја издржале битката со опасниот вирус. По излегување од болница, се уште чувствува слабост. Дополнителен проблем е што оди на диализа. Ваквата состојба уште повеќе го отежнувала лекувањето. И од кога си отидов, омалаксан,
со слаб хемоглобин 7 излегов. Еве некаде искрено ќе ви кажам 15 дена до 20 дена ви треба да се оправите, значи да излезете од тој ево некој шок. Драги вели дека било доние луѓе кои не верувале во COVID-19, дури и влегувал во дебата дека вирусот е лага. Цело време мислев дека е обична настинка и грип и као како да си ја барам белјата. Од болницата 8 септември објаснуваа дека голем дел од пациентите доцнат со лекувањето. Нетипичните симптоми може да дадат лажна слика за друго заболување. Најважно за нив е граѓаните да не се лекуваат сами, бидејќи се уште има пациенти кои доаѓаат во тешка фаза од заболувањето и не можат да се спасат. 17 првооделенци од основното училиште Гоце Делчев во Скопје се во изолација, откако една наставничка е позитивна на коронавирусот, а друга ги чека резултатите од тестирањето. Случајот ја отвори дилемата, зошто децата се праќаат во изолација ако се преземаат сите мерки за заштита од вирусот, како носење маска и држење дистанца. Деталите од Тамара Стојкова. Наставничка од основното училиште Гоце Делчев во центар позитивна на COVID-19. 17 првооделенци од денес се во домашна изолација. Последен пат наставничката држала настава во училиштето минатиот петок. Два дена подоцна пројавила симптоми на корона, па се тестирала. Вчера и соопштиле дека тестот е позитивен. Во изолација е уште една нејзина колешка. Резултатот од нејзиниот тест ќе биде познат наскоро. Децата продолжуваат да учат онлайн. Чекаме во сабота да добиеме што и како е. Се до тогаш наставничката ќе биде секако во изолација, та држи часови на своето одделение и делот од децата кои што се физички присутни се тука се уште, затоа што не можеме ние како училиште да ги изолираме без докажан или писмен медицински извештај дека нашата колешка сомнителноста се потврдила дека е позитивна. Наставничката најверојатно се инфицирала од член од нејзиното потесно семејство кој веќе неколку дена е ковид позитивен. Од училиштето во текот на денот треба да достават листа до Центарот за јавно здравје со сите контакти кои ги имала заболената наставничка од моментот кога и се пројавиле симптомите на COVID-19. Во овој момент во училиштето 82 ученика следат настава со физичко присуство. Овој случај повторно подгреа многу родители кои полемизираат зошто децата воопшто се праќаат во самоизолација, ако на часовите и наставниците и учениците носат маска и држат соодветна дистанца. Министерката Царовска се правда дека такви биле протоколите. Јас тоа ниту ќе го ставам под прашалник, ниту ќе го отворам како дискусија, затоа што имаме експерти, луѓе кои што се членови на Комисијата за заразни болести, ако тие препорачуваат носење на маски, ние ќе продолжиме како Министерство за образование да ги практикуваме протоколите онака како што ги донеле. Случајот со заболената наставничка ќе биде и под лупа на Државниот здравствен инспекторат. Воколку се почитуваат протоколите кои веќе и текако се познати на секој директор на основно или средно училиште, не треба и не мора да има ниту еден од наставниците и децата загрозени. До сега се извршени 544 надзори во основни и средни училишта ширум земјава. 54 од нив добиле решенија поради неисполнети санитарни услови. Под мотото «Протестирам против уништувањето на ноќните клубови», музичарите и угостителите излегоа на протест пред владата. Велат, тие се најпогодени од корона кризата и побараа поголема поддршка за нивните бизниси. Премиерот Заев ги повика на средба в петок. Протестот го следеше Михајло Видимлиски. Незадоволни поради новите рестриктивни мерки, музичарите и угостителите излегоа на протест пред владата. Со гласна музика импровизира ноќен клуб. Повараа средба со владени представници на која би се разгледале нивните предлози, како специјални протоколи за организирање свадби и музички настани. Ние не шириме вирус, ке речем. Ние сме само музичари кои почитуваат протоколи, а сима институции кои што треба да се обратат они да си ги обезбедат сите тие луѓе кои треба да си ги казнат тие што не го почитуваат законот. Угостителите и собствениците на ноќните клубови порачаа дека се погодени од кризата предизвикана од пандемијата со коронавирусот. Бараат нов пакет мерки за спас од финансискиот колапс. Тие барања се итмо донесување на финансиски пакет мерки, повид на грантови,
со кој ние би ги сервисирале нашите долгови кои се настанати во изминатиот период и исто така до заедничко донесување на протоколи по кои би можеле полека да почнеме да отвориме и да работиме и полека да ја вратиме ситуацијата во нормал. Рестораните за сад и организирање прослави од 14 март 2020 година добија забрана за работа. Тоа значише безброј откажани свадби на ниво на целата држава. Угостителски објекти за организирање на свадби и семени прослави од соседните држави и од регионот целиот летен период работеа и се уште работаат по донесен протокол за свадби и организирање прослави. Според одлуката на владата за новите протоколи, која дојде на предлог на Комисијата за заразни болести, се забранува гостување на диџеи и пејачи. Во угостителски објект ќе може да седат само четворица луѓе на една маса и се ограничува музиката во рестораните и кафулињата на 55 децибели. Министерот за здравство Венко Филипче пак порача дека мерките се носат по проценка дека овозможуваат заштита на јавното здравје. Инспекторите добија поголеми надлежности за да се справат со непочитувачите на протоколите за работа за време на епидемијата со коронавирусот. Сите локали кои нема да се придржуваат до препораките и мерките ќе бидат затворани на лице место. Оваа нова надлежност инспекциите ќе ја добијат откако законските измени ќе добијат амини во собранието. Повеќе од Мирјана Трпческ. Со измените на Законот за заштита на граѓаните од заразни болести кои чека да биде усвоен од собранието, инспекцијските служби добиваат одврзани раце да затвораат објекти веднаш и на лице место и да изрекуваат прекршочни платни налози. Измените се во насока на поголема ефикасност на инспекциите во борбата за поголема заштита од коронавирусот и превенција од негово ширење. Нема да има толеранција за прекршителите на ковид протоколите, порача вице-премиерот задолжен за борба против корупцијата и криминалот Лјупчо Николовски. Вакво овластување за изрекување забрана за работа и прекршочен платен налог добиваат покрај Државниот здравствен инспекторат и Државниот пазарен инспекторат, Државниот инспекторат за труд, Државниот инспекторат за транспорт и другите инспекторати на централно и на локално ниво. Угостители, превозници, маркети, фабрики, сите ќе се соочат со новите властувања на инспекцијските служби, ако не ги почитуваат протоколите за работа и со тоа го доведат во опасност здравјето на граѓаните. Може да им се стави клучна врата од 10 до 30 дена и глоби, што во зависност од големината на претпријатието се движат од 2,5 до 30 илјади евра. Ако некој не ги почитува протоколите, надлежната инспекцијска служба ќе има законско овластување на лица место да изрече забрана за вршење на дејност од 10 до 30 дена, поточно ќе може во истиот момент да го затвори објектот. Во однос на висината на глобите, со измените е предвидено за микропредпријатие кое прекршило некој протокол да се изрече глоба од 2.500 до 3.000 евра во денарска противредност. И за големо предпријатие глоба во износ од 25.000 до 30.000 евра. Филиповска Грашковска најави интензивни инспекцијски контроли на терен во предстојниот период и апелира до собранието што побрзо носење на законот што ги овозможува новите овластувања на инспекцијските служби. За кратко, веднаш по вестите во 6 во соседното студио, Александар Видиновски ќе гости уште двајца нови гости во рамките на емисијата Само вистина на дневно политички теми кои ќе дискутира Александар. Борче, вечерва ќе разговараме со Лјупчо Пренџов од Гром и Петар Богоевски од Македонски концепт. Темите е вегиначни и ти, секако во фокусот ќе бидат оние црни бројки што ги имавме денеска во однос на ново заразени со коронавирусот, меѓутоа и важен политички настан или објавувањето на извештајот на Европската комисија. Ќе ги пробаме да ги анализираме таксативно кои се предностите, кои се маните во овој извештај, што треба да стори држава наредниот период нели да се подобри со крајна цел во декември под германско претседателство и конечно да ги почне преговорите за членство во Европската унија. Ти благодарам. Само вистина за околу 15 на минути на Канал 5. Пресуда за 68 членови на неонацистичката партија. Насилни протести пред судот.
Не би драматизирал, но прашањето со Бугарија е сериозно. Сега е моментот да се постигне договор, вели еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј, кој денеска престојуваше во неколку часовна посета на Македонија. Тој остари средба со премиерот Зоран Заев, имаше и обраќање во парламентот и остари средби со председателот Пендаровски. За деталите од неговата посета ја вклучуваме Андријана Лазова. Андријана, ајде да чуеме кои се главните пораки од престојот на еврокомесарот. Порче главната порака упатена од еврокомесарот Оливер Вархеј е дека Македонија е на добар пат кон Европската Унија, според она што е нотирано секако во извештајот објавен вчера од Европската комисија. Вархеј денеска рече дека очекува, изрази надеж дека до крајот на годината ќе се одржи првата меѓувладина конференција, а секако ги спомена и реформите за кои што треба забрзано, како што вели, да работиме во однос на владење на правото, борба со корупцијата, како и реформи во јавната администрација, но не изостана ниту прашањето околу спорот со соседна Бугарија, зашто тој рече дека е потребно трапение да покажеме, да не драматизираме, како што вели, и направи една споредба во однос на овој спор и спорот кој што го имавме со соседна Грција. Денеска Вархеј имаше средба и со премиерот Зоран Заев, беше на вила водно кај Пендаровски, како имаше и обраќање пред пратениците во законодавниот дом и средба со собранискиот спикер Талат Џафери. Секако главните пораки во сублимирани во еден прилог ги има колегата Јован Ѓорговски. Евроинтегративниот процес на Македонија се движи според предвиденото, а прашањето за односите со Бугарија, иако е сериозно, не треба да се драматизира, порача еврокомесарот Оливер Вархеј. Сепак Вархеј, кој денеска беше во официјална посета на земјава, не одговори дали Бугарија е осамена во незините барања или има и други земји членки на Унијата кои ја поддржуваат, но кажа дека очекува земјава да ја одржи првата меѓувладена седница до крајот на годинава. Гледам по светеност страна на премиерот Заев, како и страна на премиерот Бојко Борисов од бугарската страна, и навистина се надевам дека ќе успеат да изнајдат решение, и колку што знам тие работат на тоа, и се надевам дека ќе успеат да се разберат, дека ќе направиме се што можеме, доколку можеме ние да помогнеме во процесот и да се изнајде решение. Не е невозможно, не би драматизирал премногу околу прашањето, меѓутоа се разбира, сепак е сериозно прашање. Премиерот Заев пак порача дека извештајот на Европската комисија покажува дека Македонија е на добар пат, а сите препораки и забелешки најави дека ќе бидат спроведени од страна на владата. Според него, во извештајот е нотиран и напредок во многу области, а позитивно е тоа што земјава има голема согласеност со европското законодавство. Целиот пакет документи се придонес кон создавање силен политички момент за уште еден, овој пат ќе речам, конечен исчекор за европската агенда на нашата земја, во кој ќе отпочне преговарачкиот процес согласно новата методологија и влегување во нова повисока фаза во остварувањето на нашата стратешка цел, членството во Европската Унија. Еврокомесарот се обрати и пред пратениците, на кои им порача дека треба да спроведуваат реформи со поголема брзина, особено во поглед на зајакнувањето на владењето на правото и реформите во јавната администрација, а додаде дека е потребна и поголема борба против корупцијата. Посетата на Вархеј на Македонија ден по објавувањето на извештајот за напредокот во Брисел е дел од неговата регионална турнеја, каде како втора точка е предвидена Албанија. Андријана, посетата доаѓа ден по објавата на извештајот за напредокот на Македонија од Европската комисија. Пајде да чуеме кои се оценките на познавачите. Борче, македонските аналитичари кои што ја следат оваа тематика велат дека дават позитивна оценка на извештајот објавен од Европската комисија и велат дека еден од попозитивните, бидејќи во самиот заклучок на истиот стои дека сме умерено подготвени за почеток на преговори со Европската Унија. Секако велат дека треба да се посветиме на оние клучни реформи што се однесува на првите кластери по почнувањето на преговорите со самата Унија. Анализа на оваа тема направи колешката Елизабета Галевска со аналитичари, па предлагам да ја погледнеме. Најновиот извештај за реформскиот напредок на Македонија ја потврдува подготвеноста на земјата за почеток на пристапните преговори, оценуваат експертите. Симонида Кацарска од Институтот за европска политика смета дека во областите кои влегуваат во првиот кластер од преговорите, Македонија има чисто досие.
имаме напредок во владењето на правото, во борбата против корупцијата, реформата на јавната администрација. Во овој кластер стоиме добро и тоа е исклучително важно за да земите членки, кога сега кога ја усвојуваат преговарачката рамка, немаат дополнителни замерки под наводници за почетокот на преговорите. Извештајот е умерено позитивен и досега еден од подобрите на Еврокомисијата во однос на реформите, оценува Андреа Стојковски. Во клучните области, како судството, има добар напредок, иако во сите области пак се очекуваат посериозни напори, вели Стојковски, кој лично нотира дека во иднина мора да се отстранат и забелишките во однос на брзата постапка на носењето на законите. Ако сакаме да не препознаваат како вистинско демократско општество каде што институциите функционираат, тогаш мора да го намалиме ваквиот квантум на забелешки. Сушност, целиот пакет за проширување е позитивен, вклучително со инвестицијскиот план од 9 милиарди за регионот, што само ја потврдува заложбата на Брисел да ја направи успешна приказната за проширувањето, вели Стојковски. Во овој дел пак за Кацарска е многу важен токму административниот капацитет на државата за планирање на големите инвестицијски проекти. Сеја и комисијата изразува загриженост и потенцира дека тука е важно да се надмине оваа ситуација преку инвестиција во кадри и преку долгорочна политика на задржување на кадарот. Инаку во извештајот Европската комисија заклучува дека Македонија е умерено подготвена во однос на нејзината способност да ги преземе обврските што произлегуваат од членството во Унијата. Сега се очекува наскоро конечно да се усвои преговарачката рамка за првата меѓувладина конференција која го означува почетокот на преговорите со ЕУ да се одржи во декември. Борче, следната дестинација на еврокомесарот Оливер Вархеј е Тирана, Албанија, земјата која што исто така очекува добри вести од Брисел. Нам ни останува само да работиме на сите оние теми кои што ни беа посочени од еврокомесарот и да очекуваме добри вести за прва меѓувладена конференција. Така, ти благодарам. Андријана Лазова околу денешната посета на еврокомесарот Вархеј. Новина во пакетот за проширување е и финансиската поддршка за земјите од регионот во висина од 9 милиарди евра. Колку од нив ќе припаднат на Македонија за сега не е познато, но премиерот Заев уверува дека земјава има готови проекти за да добие што е можно поголем дел од колачот. Катерина Капковска со деталите. Колку од 9 милиарди евра што Европската Унија ги планира за земјите од Западен Балкан ќе завршат во Македонија, точна проценка нема. Тоа ќе зависи од проектите што ќе бидат понудени за изградба на патишта и железници, обновлива енергија, намалување на аерозагадувањето, подобрување на менаџирањето со отпад и вода, како и реновирање на јавни проекти и широко појасен интернет. Премиерот Заев уверува дека Македонија веќе ги има готови проектите, а голем дел од нив се вклучени од планот на Европската Унија. Тоа не се пари за да бидат поделени по самите држави. 9 милиарди се за целиот Западен Балкан, кој што ќе значи прво кохезија на Западниот Балкан, ќе значи конективити, која што поврзаност на Западниот Балкан и буквално тоа што е пораката од вашето прашање зависи од нашите капацитети за имплементирање на овие проекти. Во документот што го објави Европската комисија се споменува финансирање на изградбата на железничкиот коридор 8, конкретно помеѓу Скопје и границата на Бугарија. За изградба на пругата на земјава и недостигаат средства за третата фаза, која е проценета на 320 милиони евра, од кои обезбедени се само 60 милиони. Се прави експресниот пат кон Бугарија, таму се обезбедени средства за сите делници, а изградбата треба да биде готова во следните две години. За кракот од коридорот кон Албанија има проект за пруга Кичево-Лин. Проценета е на 430 милиони евра, а и за таму во моментов се бараат пари. Во делот на патиштата се доградува автопатот Кичево-Охрид, а во моментов се проектира и автопатот од Кичево до Гостивар, проценет на 290 милиони евра. Планирано е проширување на автопатот Гостивар-Тетово. Во моментов во изработка е проектната задача. Како ќе изгледа и колку ќе чини, допрва ќе се знае. Освен инфраструктурните, европски пари ќе се чекаат и за изградба на гасна интерконекција Македонија-Косово и проширување на инвестициите во поврзувањето на земјава со соседна Грција, како и подготовки за почеток на изградба на интерконекција Македонија-Србија. Неколку десетици милиони евра се очекува да бидат доделени за изградба на пречистителна станица во Скопје. 15 идни амбасадори реферираат пред Собраниската комисија за надворешни работи. Со ова продолжи процесот на пополнување на десетици испразнети македонски амбасади во клучни држави и организации. Деталите од расправата ги има Јана Јосиповска.
16 нови амбасадори на Македонија се подготвуваат да ги пополнат дел од испразнетите места. Четворица од идните амбасадори реферираа пред пратениците на денешната седница на Комисијата за надворешна политика. Ги представија дипломатските активности во државите каде ќе отпатуваат. Останатите тоа ќе го направат следниве денови. На едно од позначајните амбасадорски столчиња, кое беше празно неколку години, како шеф на мисијата во НАТО во Брисел оди Дане Талески. Тој пред пратениците се уврза дека со квалитети дипломатски сенс ќе го оправда нашето членство во најмокината воена алијанса. Имаме план за континуирани реформи кои што го спроведуваме, каде што имаме дефинирано таргети за имплементација на одредени политики. Покрај во НАТО, нови амбасадори ќе имаме и во Обединетите нации, Советот на Европа во Страсбур, како и во Данска, Катар, Албанија, Казахстан, Косово, Ватикан, Чешка, Јапонија, Србија, Австралија, Холандија, Естонија и Грција. Според мене, скандалозно е како македонската држава две години нема свој амбасадори во Вашингтон, во Америка и во Отава, во Канада. Две земји кои што се прилично битни, НАТО земји членки и две земји во кои што имаме огромна македонска диаспора која што представува дополнителен мост на сближување. Морам да го подсетам председателот на Комисијата за надворешни работи господин Антонија Милошевски, кој критикува во моментот дека 9 пати одлагаше седници на кои требаше да се представуваат амбасадори. Сега е важно брзо да одреагираме. Македонија е членка на НАТО, Македонија е кандидат за член на Европска унија и не смееме да си дозволиме да имаме испразнети места. Од МНР за сега нема информација уште колку амбасадорски места земјава треба да пополни и кога се очекува новите амбасадори да отпатуваат и да ги преземат своите функции. Иако според неофицијалните информации не се исклучува можноста дел од нив да заминат и по нова година поради помалку пари од буџетот за МНР. Тука крајот на овие вести, во продолжение следува уште едно издание на Самовистина. Гледајте ни во вечерното издание. Вестите во 9. Пријатно.